Платформата од Тирана треба да биде осудена и отфрлена, исто како и мешањето во внатрешните работи на Република Македонија, кои не помагаат во напорите за добрососедски односи и стабилност и безбедност во регионот, истакнал претседателот Иванов на средбата денеска со генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниер. Како што соопшти претседателскиот кабинет, генералниот секретар на ОПСЕ изразил загриженост за меѓуетничките тензии, апелирајќи сите да направат конструктивни чекори за надминување на кризата. Тој се согласил со претседателот Иванов дека лидерите од регионот треба да се воздржат од штетна реторика. Заниер денеска се сретне и со шефот на дипломатијата, а во собранието има средби со политичките лидери. Весна Велкова Тодоровска е таму. Весна, кои се деталите од посетата на Заниер денеска? Да, во моментов трае средбата на генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниер со претседателот на СДСМ Зоран Заев. Предмалку заврши средбата со претседателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски овде во собранието. Заниер ќе се сретне и со лидерите на ДУИ Ахмети и со представниците на Алијансата за албанците. Последен на агендата на генералниот секретар на ОПСЕ е лидерот на ДПА Тачи. Пред Пладнево, високиот гости на ОПСЕ се сретна со претседателот Иванов и со шефот на македонската дипломација Никола Поповски. Во сообштението на кабинетот на Иванов стои дека на средбата Заниер изразил загриженост поради меѓуетничките тензии, апелирајќи дека сите треба да направат конструктивни чекори за надминување на кризата. Според сообштението од кабинетот на претседателот Заниер се согласил дека лидерите од регионот треба да се воздржат од штетна реторика. Иванов му посочил на Заниер стои во сообштението дека останува на ставот од и платформата од Тирана треба да биде осудена и отфрлена, исто како и мешањето во внатрешните работи на Македонија. Од кабинетот на Поповски за сега нема сообштение. Инаку пред да дојде во Македонија, Заниер на Твитер напиша дека е загрижен поради развојот на настаните во Скопје. Резултатите од декемвриските избори се цврста основа за формирање влада, што ќе ги застапува интересите на сите граѓани, напиша Заниер на Твитер. Генералниот секретар на ОПСЕ за актуелната политичка состојба се огласи преку колумна во Утрински весник. Продолжената политичка криза е штетна за државата и народот, напиша Заниер. Во текстот уште пишува дека постигнатиот напредок во 2016 година ќе биде загрозен без политичка стабилност. Смета дека политичките лидери треба да постапуваат во интерес на земјата, а не само во интерес на нивната партија. Почитувањето на демократските правила на владење на мнозинството согласно но правната рамка е она што луѓето го очекуваат од како ќе го дадат својот глас. Значи, генералниот секретар на ОПСЕ пораките на лидерите ги оцени како провокативни и загрижувачки токму во овој текст. За сега толку, значи, како што веќе реков, трае средбата сега со лидерот на и представниците на СДСМ студија.